kao stem peri dobro da автомата ново видео ќе биде Brawl Stars видео и денеска ќе ги отвараме овие кутии 40 се кажавме 70 ама нема да собирам 70 дека ич не ја играм и затоа мислам додека чекате векот ќе помине и затоа решив да собирам 40 кутии сега ќе изиграме една и од и ќе се префрлиме на собирањето кутии. Само една ќе изиграме. Пак овој интернет ме зеза нешто. Сегаш кога ќе отидам во друга соба, освен во дневна, дека таму имаме најдобар интернет, сегаш ми кочи. Така да нема да играме оваа. Завршивме со таа партија и сега може конечно да се фрлиме на отварањето кутии. Одиме. За сега ништо не ми дава, ништо што ми треба. Па, продолжува така. Сега код ништо не ми дава. Малко ме зезова ли? Е, 3 гема. Барем коинсите да се ги изгорам. За, така можам дај на мајки пени да ги апгрейднувам на Power 9. И стар павер. Може. Тоа е одлично. Ете, барем имаме нешто до отварање. Не сум се когаш баксус. Пак 200 дам, да. И пишете ми во коментарите дали сакате да продолжам Brawl Stars да снимам дека ја ич не ја. И гаджет за Булу. Денеска како ни тргне се за Булу, не знам. Ако излезе уште нешто трето, и тоа ќе го добиеме за Булу. У, може 8 гема. Ништо. Сега да видим што ќе добиеме. Ништо. Ништо што ни треба. Добро, 50 парички, тоа може. Уште малку и кроу на Power 9 можеме да го апгрейднеме. И 5 гема, тоа е супер. Барем гемови да ми дава, ако ништо друго. Уште малку. И можеме... Уште еден стар павер. Тоа е одлично. До сега добивме 3 работи. Сега да видиме што би е нај... 50 парички. Добро. Исто 50 парички. Сега идеме кого да го апгрейднеме. И Пайпер сме можеле. Многу сакам Дајнамо да го апгрейднеме, ама и Пени е добро. Ови ще играм Пени, така да ајде не Пени. Ја апгрейднеме Power 9. Сега може да преминеме на битбоксите. Битбокс, како го кажа. 6 парички, Росе и Джеки, ништо. После иде 50 парички, ништо. Тука има бонус, да е гемови да се... Пак 8 гемови, одлично! Ако имаме после доволно гемови, може да купиме нешто во шоп. 58 парички.
Dobro, nema ništa. I gemovi, gemovi. To, pak 8 gema. To je odlično. Znači, imamo 57 gemovi. Da vidimo što možemo da kupimo. Su gemovi. Pa nema nešto interesno. Ne znam. Ne znam što da kupim. Mislim da li da ga skupam spajkama. Ajde spajke kupim. Ama nemam gema. Za dva gema. Ja mislim da imam gema. Pa ništa. Ne... Nema gemovi za da kupimo. Dobro. Što se sučuvalo? Evo ako sakate vi lezate nivo našot klub. За ово отварање беше супер отварање, дека добивме Star Power за Бу и гаджет за Бу. Емо го гаджетот за Бу. И емо го новиот Star Power за Бу. Ово е дефинитивно по-добриот Star Power. Ово е по-добриот, ќе го сакам. И добивме Star Power за Барли. Ама овој Star Power е по-добар, така да... И си го чуваме тој. Па сега може да го испробаме Бул со гаджет. Ајде ке играме. Ајде нема да играме, ќе го оставиме тоа за следно видео. Ајде и следно видео, ако снимам Brawl Stars, ке играме со Бул и со Барли. Кажа дека на 9 мај ке играме, ама ми стоја кутиите, сакав да ги отворам, не можам да се стрпам и решив да снимам видео. И еве го тоа видео. Јас се надам дека ви се допадна видео, доколку ви се допадна ставате лайк, доколку не, дислайк. За следете ме на Инстаграм, доле линк во дескрипција, а ние се гледаме во наредното видео. Чао!